Пандемијата со коронавирусот значително го зголеми бројот на невработени во општините од југоистокот, ако се имаат во предвид податоците од Агенцијата за вработување во март и август оваа година. За овој период, речиси во сите центри, зголемен е бројот на активни баратели на работа, според доброупатените, како резултат на загубени работни места, затворање на дел од фирмите или пак лица кои за прв пат се пријавуваат. Најмногу новопријавени невработени лица и активни баратели на работа од март до август има пријавено во центрите во Гевгелија и Валандово. Во Гевгелија бројката е зголемена за 761 лице, а во Валандово за 407, што представува зголемување за 79%. Во Струмица бројката на невработени е зголемена за 1640 лица, што е за 36% повеќе во август во однос на март. Најмалку новопријавени невработени лица активни баратели на работа има во Радовиш, каде разликата од март до август изнесува 539, што е зголемување за 25%. Во очекување на реализација на четвртиот сет мерки, загуби понатаму трпаат фирмите од услужниот сектор, меѓу кои туристичките агенции кои се на прагот на затворање заради драстичниот пат на обемот на работа. Туристичкиот работник Маријана Коцева тврди дека со десетина продадени авиобилети и туристички аранжмани, а со текови трошоци, немаат сметка за работа. Никогаш не е било вака. Значи, ние, туристичките агенции, сме на работна екзистенција. Со оглед на фактот дека неколку месеци имавме затворени граници, а со тоа и затворени агенции, со оглед на фактот дека неколку месеци не остваруваме ама баш никаков профит, а расходите си течат, со оглед на фактот дека не добивме никаква помош од државата и покрај сите наши обиди, едноставно останавме заборавени, почнавме да размислуваме да го намалиме бројот на вработени. Пандемијата со вирусот COVID-19 предизвика сериозни турбуленции во локалните економии, каде освен туристичките агенции, погодени се и ресторани, студија кои директно или индиректно се поврзани со одржување на семени веселби, за кои се уште има забрана за организирање.